Добар ден, време е за пладневните вести на Канал Плюс. Следи кратка најава на делот со држините. Македонија енергетски се поврзува со Србија. Поставен е и последниот далекувод на македонска територија на траса од Штип до српската граница. Истокот има солидни предуслови за производство на органска храна, која освен на странскиот е се побарана и на домашниот пазар. Штипскиот боречки клуб Самурај продолжува да реди успеси. На меѓународен турнир за бразилско џиу-џицу во Скопје, Мирза Сендич освои 2 медали. Заврши поставувањето на далекуводните столбови на македонска територија, со кој државата ќе биде енергетски поврзана со Србија. Далноводот од 400 киловолти се протега од Штип до македонско-српската граница и во должина од 70 километри поставени се 168 далекуводни столбови. Изградбата на далноводот вреден 11 милиони евра почна пред 11 месеци, а под напон ќе биде ставен до крајот на месецов. Инаку ова е петто поврзување на домашниот енергетски систем со системите од соседните земји. Две енергетски врски се воспоставени со Грција и по една со Бугарија, Косово и Србија. Расте производството на органски производи. Се поизразена е поборувачката на оваа храна на домашните пазари, а македонскиот квалитетен земјоделски производ, сертифициран како органски, лесно го наоѓа патот и до европскиот пазар. Председателот на Македонската федерација за органско производство ги охрабрува земјоделците да произведуваат органска храна, доколку ги исполнуваат условите за тоа. И како една голема сигурност за сите производители на органски производи, можам да ги охрабрам дека навистина сите производи кои тие ќе ги произведат како органски, ќе бидат потрошени, продадени, откупени, преработени на нашиот пазар, а сепак како председател на федерацијата и еден хуман човек, мислам дека ова генерација млада која има потреба од консумирање на органски производи како за нив и нивните деца ќе биде исто така позадоволна, бидејќи нашата татковина има можност да произведува органски производи, па истите како такви да можеме и ние да ги користиме. Значи не само да бидат за надвор, за извоз, за поголема цена и така бенефитот се разбира дека мора да постои, меѓутоа да можеме и да се храниме здраво. Со следниот прилог одиме во Кочани, каде пензионерите изразуваат голем интерес за бајанско-климатска рекреација. До подрачната единица на Фондот за пензиско осигурување, 16 лица поднеле барање за докуп на стаж. Доплаќањето може да го исплатат на 36 рати. Можноста да се докупи толку потребниот стаж кој им недостига на кочанчани за да заминат во пензија, кај многумина жители кои се соочуваат со овој проблем беше прифатено со одобрување, но и со олеснување дека конечно ќе стават крај на маките и ќе се обезбедат пензија. Во подрачната единица на Фондот за пензиско и инвалидско осигурување во Кочани истакнуваа дека интересот за докуп на стаж е мощно голем, но кога ќе се земат во предвид условите и можностите за докуп на стажот и пресметките за таковниот долг и пензијата која треба да се добие, многумина кочанчани се откажуваат од обидот да си докупат стаж. Не, јас сум пензионер со таква работа и такви проблеми немам јас. Нема. Платено ми се. Немате никакви проблеми? Не ми платено. 35 години. Јас сум пензионер, така да тие проблеми сум ги надминал одамна. У пензија сум јас сега. Имаше 3 години, ама нема кај да го бараш и така си остана. Место 25 години, 22 години стаж. Мала пензија. Па има проблем, како нема проблем, 32 години стаж, 30 години, 5 месеци, 12 дена. Како да го решим проблема? До сега 16 кочанчани до Фондот за пензиско и инвалидско осигурување подрачна единица во Кочани поднеле барање за докуп на стаж. Фондот им овозможува долго да го исплатат на 36 рати. Што се однесува до интересот за користење на бајанско-климатска рекреација од страна на пензионерите, тоа е значително голем од година во година.
Минатата година оваа услуга на Министерството за труд и социјална политика ја искористиле 152 пензионери од Кочани, додека за истата мерка за наредната година се пријавиле 340 пензионери од Кочани, Зрновци и Чешиново, Блишево. Пријавите се доставени до ресорното министерство и се чекаат списоците на корисниците на услугата, кои ќе бидат објавени во подрачната единица на Фондот за пензиско осигурување во Кочани. Младински клуб Штип и локално-економскиот социјален совет на општина Штип денес организираат локални дискусии на тема структурирано учество на младите во образовните процеси. Дискусиите се подржани од коалицијата на младински организации Сега, Младински образовен форум и првата детска амбасада Меѓаши. Во план се две локални дискусии, една за возрастни, професори и родители и една за средношколци во сите поголеми општини во Македонија. Попладнево во Штип ќе има и презентација на постојни истражувања поврзани со учество на учениците, а потоа и дискусија за можностите за учество на средношколците. Со промоција на публикација за штипјаните кои учествувале во Балканските и во Првата светска војна со традиционална ликовна изложба и ноќната трка, утре почнува чествувањето на 8 ноември, денот на ослободувањето на Штип. Централните манифестации се во петок на свечената седница на Советот на општина Штип ќе бидат доделени 8 ноемвриските признанија, а во петок ќе бидат промовирани и новите доктори на науки од Штип. Комбинираните ресурси на агенциите на Обединетите нации, Црвениот крст и хуманитарните организации повеќе не се во состојба да обезбедат заштита и помош за спасување на животот на 60 милиони луѓе, раселени поради војни и протерувања, изјави високиот комесар на Обединетите нации за бегалци Антонио Гутереш. Тој пред Комитетот за човекови права на Генералното собрание на Обединетите нации истакна дека масовниот прилив на сирици, ирачани и афганистанци во источниот дел на Средоземното море оваа година е соочен со недостиг на финансирање на хуманитарните потреби. Над 4 милиони сирици по неколку години живеење во прогон во соседните земји ја потрошиле својата заштеда и загубиле надеж за политичко решавање на речиси 5-годишниот конфликт. Германската канцеларка Меркел, која е цел на остри критики од дел од јавноста, смета дека прекинот на прием на бегалци во земјата може да предизвика воен конфликт на Балканот. Меркел смета дека ако Германија ги затвори границите со Австрија, тоа може да предизвика домино ефект во земјите кои се наоѓаат на рутата која што ја користат бегалците. Таа не сака да се случи воените конфликти повторно да бидат неопходни за да се надминат проблемите. Според германската канцеларка, ситуацијата може брзо да се влоши и да се претвори во насилство и зголемени тензии во државите на Балканот. На интернет се појави видео снимка за која авторите тврдат дека од внатрешноста на рускиот авион неколку минути пред самиот пат. На видеото се гледа како во авионот се шири бел чат и се шпекулира дека причините за падот се труење со гас или поставена експлозивна направа. Сепак повеќето од луѓето сметаат снимката објавена на каналот на YouTube е лажна се со цел за зголемување на прегледите. Тројца членови на клубот за бразилско џиу-џицу Карлос Маја Штип, кој е во склоп на клубот за мешани боречки вештини Самурај Штип, меѓу кои тренерот Мирза Сендик, учествуваа на меѓународниот турнир за бразилско џиу-џицу, кој беше одржан во Скопје од страна на Федерацијата за бразилско џиу-џицу. На овој турнир тренерот Мирза Сендик настапи во две категории, при што во категоријата до минус 82 килограми го освои второто место, а во апсолутна категорија го освои третото место. На останатите двајца членови, Иван Трајчев и Владимир Доневски, ова им беше прво надпреварување во бразилско џиу-џицу, при што за жал изгубија, но сепак се стекнаа со големо искуство и мотивација за понатамошно надпреварување. Исто така на 24 октомври тренерот Мирза Сендик се надпреваруваше на турнирот во греплинг, кој беше одржан во Велес, при што во категоријата до 82 килограми го освои второто место, а во апсолутна категорија, после 3 победени борби, успеа да го освои првото место и да се закити со златен медал.
Клубот и надпреварувачите им се заблагодаруваат на сите за поддршката, а посебно на своите клубски пријатели и колеги Дарко Јорданов и Дарко Рунчев за несебичниот вложен труд при спремањето на борците и поддршката на самите надпревари. Ова е се во пладневните вести на Канал Плюс. Повеќе за настаните денес гледате во Дневникот во 16:30. Пријатен ден!